Повеќе од 1200 дечиња од 50 клубови од Македонија, Србија, Црна Гора и Бугарија во наредните три дена во Штип ќе ги одмерат силите на вториот меѓународен турнир во фудбал Синалко Куп 2015, кој е во организација на Фудбалската академија Постолов Пандев. Станува збор за турнир што ќе го организираме за генерација деца родени 2001, 2002, трета, четврта и пета. Значи, натпреварите се предвидени да започнат од 9 часот наутро на сите терени и се предвидени да завршат негде околу 18 часот. Значи, отварањето ќе биде во петок во 12 часот на стадионот во Суитлокот. Резултатите на нас секој пат ни се во втор план, че најбитно е децата да се дружат, да има забава. Интересот за овој турнир е сѐ поголем, а за ова зборува и фактот што минатава година на истиот турнир учествувале 30 екипи. Ова не е единствената добра вест која што пристигна од Фудбалската академија Постолов Пандев. Нашето дете е родено 2000 година, Кристијан Антонов, официјално е повикан за репрезентација Ундер 15, значи тој од 19 овој месец до 24 ќе одат на турнир во Маџарска, значи има два натпревари. По три години постоење, оваа академија го доби и првиот репрезентативец, но според зборовите на тренерот Постолов, ова е само почеток на добрите денови кои што следуваат за оваа надежна школа.